дали само искажува потреба Западот дека проширувањето не е мртво, но денеска беа поконкретни за Украина и за Молдавија. Речеме, Македонија веќе не се споменува во извештаите дал напредувам или не, едноставно како да сме малце подзаборавени. Еве доаѓањето на Кошта подсети на ставовите што од секогаш ги имале. И тие се свесни дека ние сме далеку понапред во делот на исполнувањето на голем дел од обврските кои што произлегуваат за членство во Европската Унија, меѓутоа не може земја која што е во војна да ме убедат дека е многу подобра и може да биде примена адхок за сметка на Македонија. Сакајќи да се извади од тој условно речено политички ќорсокак, Европската Унија мора да балансира. Во тој некаков си баланс ние тука се наоѓаме некако, би кажала, заложници, дека тој пат е стопиран, туку напротив имаме некаква предност. Тоа е сепак добро и во полза на граѓаните од Западен Балкан, зашто ние нема да имаме европратеници, нема да имаме комесари кои ни следуваат, но фактички ќе бидеме дел од Европската Унија. И сега ние гледаме колку еве нашите министри и пратеници од нека ми извини бившата пратеничка, какви резултати до сега испорача, што нема да биде голема трагедија за нас.